domaćina, kave to go ispi, aha, slatko to go izjede. Aha. Ubavo biše? Mnogo ubao, mnogo ubao. Pa kako si gi pogodila i kave to, i slatko to, od tubo pubo. A pa to je slatko to baš jas kako što si sakam od smukvi. Evi za tebe domaćina, za tebe. Znaješ što? Ajde svega ja s tebe da te stokmam. Aha. I da pravam ručak. Ki si dojdeš za ručak, ne li? Ke si dojdam, a mi kako neke sum došao. A mi, ja znam deka ti se što ke fatiš so tvojite race, se ubao izlegova. I ušte sega znam deka ručak od kjevo tuba poubam. I kako da ne si dojdam na vreme na ručaka. Ajde, ajde sega. Tuku, sega ki odam do Vmeana prvo. Treba da se vidam so prijatel od Spase. A mi go gledam se nekoliko dena mi je nešto skisnat, zamislen. I mu velam, a bre Spase, kaži, šo te mači, kakva sakalma imaš na dušata? A toj mi veli, dojdi v Vmeana i tamo ke ti kažem. I da pojdeš. Ha? I da pojdeš. Jas mislim, znam što go mači Spas. A mori, mnogo si mi umna, mori, moja domaćinke na juba. E, aj kaži da te čujem šo misliš šo go mači Spaseta. E, mi, jas i ti skoro se zemavme, taka? E, taka. A Spase ostana sam, Ergen. Така? Така, така. И ми треба да си најде некоја невеста и после тоа ќе видиш на Спасе сета мака така како ќе му изгледа домаќина. А па да му се погоди уште некоја како ти мене што ми се погоди вака, леле, леле, да си се сакаат, да си се милуваат, мака никаква веќе нема да има. Ајде, ајде да те стокмам, сега вака, навака. А, така да те стокмам. Убав да ми бидеш кога ќе излезеш од куќа. Демек, личен. Најличен. Добро. И појди. Ајде. Да не те чека Спас. Арно, ајде. Ајде. Опа! Е така, а да знаеш. За ручек ќе си се вратам и заедно ќе си ручкаме. Ќе си ручкаме. Ајде. Е така. Ајде со здравје сега. С Богом, домаќин. Ти си втасал, пријателе. Здраво живо, пријатели. Здраво живо, Ладе. Здраво живо. Здраво живо, Ладе. Една ракија испив, а тебе уште те нема. Па сега, пријателе, како да ти кажам, знаеш како се е сега. Женет човек сум и... А бре, пред да излезам од дома, каква домакинка ми се погоди, бре. Едно каве ќе ми свари, сетне со сладко ќе ме послужи, три пати ќе ме исчисти, ќе ме дотера, ќе ме стокви и сетне ќе ме пушти да си одам. Е, Арн, ти се погоди невестата. Але, Спасе, шо ти е тебе? Шо си ми нешто ваков скиснат, као сакалма да имаш нешто на душата, бре? Дај кажи што е работава. Види, сега ќе нарачам по една ракија уште да се напиеме и сетне ќе ми кажеш се што те мачи, разбрав? Добро. Е така. Меанджи! Е, бре, Лазо, бре! Кажете! Абе, кога ќе те видам вака тебе, се на сватбата моја се сеќавам како беше. Абе, нозе искрши таму да ги послужи сите гости со да, ред. Да. Така беше? Така беше, така беше. Кажете сега што треба, што да ви донесам? Види сега, ќе ни донесиш по една ракија. По една ракија? Аха. А нешто? Мезенце? Шо имаш од мезе? Зелка. Еј, убава. Убава, убава. Пресна? Пресна. И зелка ќе ни донесиш. Ајде. Ајде така. Си. Е, бре, Лазо, ви соколе. Ај, пријателе, е, кажувај сега. Не знам како да ти кажам. И од дома нешто ми вика. Еве, чувач. Аха. А. Леле, да ставам, леле, бе, стави, бре, Лазо, бре. Види го. Види ја, ракија. Масло, оп, полека фира. Ај, фира. Ајде, за убо и зарно на кај само. Зарно да му се пило на некој. Од кај ти е ракијава, бе, Лазо? Од Мокрино. А, од убата, од Мокрино. А, браво се. Ај, оди се, ај, мезо донеси. Ај на здравје. Ај на здравје. Кажувај. Не знам како да ти кажам, пријателе. Еве, и мезинци. Ај. Ај. Мене и од дома нешто ми викаат, ама јас се мислам, не знам. Аха. Е, што де? Кажи направо де се, од деца сме заедно што се бе. Ај, пријателе,
ти скоро се ожени. Е, така е. Јас ерген си останав. А од дома секој ден ми велат: пријателот твој Ладе се ожени, а ти постар од него уште си ерген. Тоа ли било работата, бе, а? И ете колку умна невеста сум имал, значи. Е, што е сега невеста твоја? Ништо, ништо. Велам, а вистина, бе, пријателе Спасе, оти ти не се ожениш, а? Вистина и постар си од мене, еве, а и годините ти врват, па види и да се ожениш. Не е толку страшно. Еве, гледај на мене. Каква жена ми се погоди, бре, отарно поарно ми е. Право да ти кажам, ама немој да се смееш. Јас со тоа се плашам. Тебе арна невеста ти се погоди. Мене не знам каква ќе ми се падне. Од тоа се плашам. Аха, велиш да не испадне работата, како шо вели народната. Озгора мазно, внатре празно. Така, така, пријател. Абе, не бери гајле туку, кажи ми ти дали имаш некоја намислена. Не една, три имам намислена. Ајде! До сега се плашеше да се жени, сега најднаш, оп, три девојки. Ама, нема јас сите три да ги земам, туку да видиме која е поарна. Ако ти знаеш, сите три се убави и лични. И да, пред свадба никоја не си ги покажува роговите, туку отпосле никнува. Отпосле, да не издеди таа народната. Е, така. Слушай, абе, оти за сега не си ми кажал ти мене, а? Види го, три девојки имал на око, а не ми спомнал ништо. Ајде, кажувај кои се ти да те чуја. Слушај сега, јас ке ти кажам, а ти право да ми кажиш што мислиш за секоја од нив. Ај, мезни да ги кажувај, ајде. Вака, после ке ме знам. Да кажам, Првин, прва на ум ми е керката на попот. Молчи ти да кажам јас. Не си играј мајтап сега со мене. Послушај да ти кажам за втората. Керката на чорбаджијата. Стани ти да седнам јас. Уште си тераш мајтап со мене. Ако продолжиш така, нема да ти кажам. Ја ја? Третата е керка на еден сиромав човек. Буирумте, добре сте ми дошле. Ако, пријателјако, терај си шакати со мене. Не, само, кажи ми што мислиш. Па јас веќе ти кажа. Јас ништо не те разбрав. Слушај, пријателе, ај вака да направиме. Шо велиш да ти се сторам јас тебе стројник? А? И ќе појдеме и кај трите девојки. Хе, кај го би дувало да се оди на три места стројник? Абе, молчи сега и слушај ме што ти велам. Ќе појдеме и кај трите девојки и ќе видиш што ќе се стори. Знаеш дека арно ти мислам, да се ништо лошо не сум ти направил и сега од арно по арно ќе излези работата. И ќе научиш нешто. Е, добро. Ајде да ги спиеме ракијеве и да кинисаме. А, не, не веднаш. Ќе испиеме ракијава. Ај на здравје. И од тука ќе си одам до дома. Сакам да си ручкам заедно со жената, дури ми е топло јадењето. Па сетне да се стокмиме, да се наличиме како што треба за таа работа и ќе одиме. Така? Така нека биде. Ај сега на здравје уште еднашка. Лазо! Заедно, слушай, ако биде оваа работа, што ја правевме муавет со пријател, да, голема веселба ќе удри, а за дотогаш пиши го ова на рабуш, тогаш не да ти платиме, ќе ти надплатиме. Арно? Бидува, чурбаджио, бидува. Ајде, ајде така. Так. Ајде, судар. Ајде. Ајде, пријателе. Ајде, нямаме време за седење. Ајде. Ги видовте, пријатели, бе? Едниот се ожена, другиот се сврши. Ке има сериј, ќе гледаме. А, велите така ќе биде? И не така. Абе, песна ќе биде. Подрум ода мајче, подрум шета. Подрум ода мајче, подрум шета. Друм постела мајче, друм перница. Хајде на здрави. Хајде. Еј, па што е? Викај го Лазета. Викај го Лазета. Хајде. Лазо! Оди ваму.
Кај си е, бе? Повелите, чорбаче. Кај си е, лази? И така ти е тоа врака. Ајде, тури по една. Уште по една. Да се напиеме. Ајде, ајде, лази. Поред. Уба, тоа е, бе. Ајде. Лазе. Име учиња. Бе, не леко куба ракија, бајче. Ајде. Од кај ти беше ракијава? Од Мокрино. Прочувена, прочувена. Мокринска, мокринска. Ајде, лази. Повија се малце, не можеме са ние да... Треба и да пијаме. Да, така да. Ајде. Ајде, лази. Уште нешто? Уште нешто? Салата. И на салата донеси, ама на рабуш. На рабуш. И салатата на рабуш. Е, е. На рабуш. И ракијата ќе биде на рабуш. Ајде, деш. Двете работи на рабуш. Еден рабуш, два рабуши и уште еден рабуш ако ми дојде, ќе си одам за Мокрино, ќе си берам отровни печурки. Е, отровни? Како бе отровни? Како бе отровни? Како бе? Не бе за јадење, за продавање. Не бе, чекај. Абе, нека оди ми, нека оди. Ама, ај, да не е отровна и ракија, бе? А, не, не. Има стајано. Ракија не може да биде отровна, тоа е сигурно. Така, браче? Да, да. Губо велиш, губо велиш. Ај на здравје. Кротко пополека. Дедо Попе? Дедо Попе? О, Дедо Попе? Дедо Попе? Ела, ела навака. А, ние? Ние. О, деца. Шо прете, бе? Кој бевте ти? Кој си? Спаса и Ладе. Јас сум Ладе. Кој Ладе? Пријателот на Спасе. А, убава. Ти кој беше? Спасе. Кој Спасе? Пријателот на Ладе. А, браво. Ај така, и шо сакате? Не, вака се ја, ние дедо Попе, дојдовме кај тебе. Не дам јас дека дојдовте, полека не бе, да ви кажам нешо, вие сте младија джами, уше не знаете. Кој ќе видите вака калуѓер, јали Поп, и дај Боже да видите дедо Владика, одма да му се поклоните, рака да... А вие баците рака? Не, ај баците, ај така, баците. Добро. Така, да видите, одма да побарате од него прошка, оти вие, човекот е многу грешен. Нема човек што на светот не е грешен, кој помалку, кој поќе, само еден е безгрешен. Златен Господ горе што е на небо, само тој не е. И друго да ви кажам. Ние дедо Попе. Ама ние дедо Попе, види да ти кажа. Чекайте полека, не брзете, сакав да ви кажам. Оти кој ќе се дели душата од човекот, нели треба бара покаяние. Оти кој ќе се оди горе, да знае Господ дали некој да е пратен на вакво на како се вика, во чистили се, дали во рајот, дали во пекот. И друго да ви кажам. Ама види се, ние за свадба? Полека, за свадба се... А, убо, убо. Абе, вие баците река, баците. Баците. И се за свадба, се за... Ау, чекай, бе, Ладе, нели тебе те венчам? Ама ти ми избега, не требаше да ти кажам некој маринини. Како да се живе во бракот, и бракот е света и Божја работа. Треба да се внимава, Ладе, ау, да не се греши. От јуте треба да добиеш дечиња, треба да им кажеш како треба, што треба. И друго да ви... Ние дедо Попе, за мене. Него за свадба. Полека, и тебе ќе те венчам. И тебе се ќе ти кажам. Вие сте деца, може не знаете, може знаете. Може сте заборавали, па ми кажале. Бракот е света работа Божја, треба да го чувате како очите во глата. Ага. И друго да. Ние дедо Попе за момата. Е, за момата, за. Не најдеш мома, тој кога најде па ти еви, како си бе убав строен. И ќе те венчам. Со късметот. Колку да човекот ме е голем късметот, тогу ќе му биде живеачката. Ме разбирате? И друго сакам да ви кажам. Добро, дедо Попе, ние... Чекай, вие баците рака. Сполајти, бацивме рака, разбравме се, научивме за денеска. И јај остани ни се со здравје, треба да одим. Дојте, а ме воте сами го реметите тука. Рајето са, поседете уше малку, јас ќе си одам, а вие поседете малку. Убоје времето, виш, убоје времето. Е така. Друг пат кој ќе дојете, да ми дојете на слава кога на манастирот Свети Пантелеј.
матале, тоа што те да ви кажам се шубо како да правите во животот, а бе, а бе бацивте на кај бацивте. Добро, ајде. Ајде со здравје сега дедо попа. И да да ми дојдете на сала да ви кажам уште некој работа, ти сте деца млади, а жени, вие многу многу не знаете, кучува како да го. Е? Ама како си отиде попот? Шо како? Еми си отиде. И шо ме гледаш бе? Ајде сега врви кај чорбаџијата. Ајде. Пријателе, нене ни сослуша зошто сме дошли, а не пак дома да не покани и ќерка му да ја викне. Молчи ти, јас да кажам. Ама сега како ништо да не било. Еве уште две момини остана, а белки мена ќе биде. Ај сега да видиме што ќе направиме кај овој чорбаџи Миле Поповски. Аха, овај речи го братучет му него фарен човек, ама тој посиромав кутрио, тој Ристо Самарджијава. Го знаеш? Да, да. Даде бе овај на од Латевци телало дзине, што му е исто нешто таму роднина. Туку кај застанавме, ајде да абе што ме гледаш море? Викај по чорбаџијава, ајде. Да викам. Чорбаџија! Абе чорбаџи Мичо, Миле Мичо. Чорбаџи Мичо! О, чорбаџи Мичо! Чорбаџи Мичо! Што е, бре? Што сте се растропале? Полека! Портата ќе ми ја искршите! Ај, ај! Добар ден. Добар ден. Чорбаџи Мичо. Добар ден, деца. Чорбаџија, заарно сме дојдени. Редко кој заарно дошол во мојава куќа и да ми тропа на порта. Тек имашко муабет на порта не личи. Ајде влезете. И како што е ред, да седнам, па ќе ве сослушам. Ајде по мене. Галиба, овде ќе биди работата. И дома не повика. Абе, ајде, влегувај. Ајде. Ајде. Повелете. И велите дека за арно сте дошле. Аферим. Го знам јас тоа ваше арно. Пари ви требаат? Назем, а? Е, само за таа работа ми тропаат на порта. Добро. Ќе се договориме. Не, чорбаци. Ние... Што не, бре? Ете, станувај. Проштевај, чорбаци, седнав на твојот стол. Треба да знаеш дека на тоа место седи домајкинот. Што ме ве да стани? Ама... Што ама? Јас да седнам? Станав од твојот стол, на друг седнав. А брак макни заеден. Реков стани и јас да седнам. Првин, и јас треба да седнам. И ако те поканам и ако ти кажам да седнеш, тогаш ќе седнеш. Разбра? Толкаво магаре, толкав мисир. Ништо не разбираш. Сега се разбрав, чорбаџи. Стани ти да седнам јас. Пријателе, овде се види нашето. Да си одиме. Што е сега? Мајтер, ќе си играте со мене? Не, чорбаџио. Ние дојдовме ова да го научиме. Стани ти да седнам јас. И сполај ти за тоа. И сега ќе си одиме. И со здравје. И да си одите.
Со здравје да си одите. Пријателе, не си играл мајтап ти со мене. Стани ти, јас да седнам. Не само што не не прими како луѓе чорбаджијата. Туку ме испизми и магаре ме напрај. Ајде да одим уште кај сиромашната куќа, да видиме таму што ќе направиме. Или останав јас не жене. Ајде, качувај се и тропај на портата. Ајде. Убав си, ајде, оди. Ајде. Што? Добар ден, бе, деце. Што барате тука? Барате некого? Токму тебе те барав, стрико. Мене? Ај, здраво живо. Здраво живо? Здраво живо, стрико. Арно, сега што дојдавте, заради времео малку порано си дојдав инаку, цел ден сум аргатлеко по селово. Еве сега се прибирам. Ама и ние галиба не го погодивме таман времето, а? Оти? Еми како оти, цел ден аргатуваш, изморен си, сакаш да си отпочини сега што се вели, а ние ти се бувнавме. Не е толку од уморот колку што е од студот. Ама ако сте дошле за Арно, и ако можам за Арно нешто да ви помогнам, ќе бидам многу среќен, а и снагава ќе ми се одмори. За Арно сме дојдени, стрико, за Арно. Така е, зарно сме дојде. Тога што чекаме, ајде да влеземе, поведете. Влезете. Бујром те, добро сте ми дошле. Ајде. Бујром, бујром, бујром те. Седнете. Керко! Седни. Керко! Ајде, имаме гости, нешто да ги послужиш. Ама не требаше сега тие мастрафи. Како не требало? Гости ми дошле во куќата. Ке послужиме тоа што имаме. Добар ден. Повели, татко. Керко, дај чашки и малку мезе нешто. Веднаш, веднаш, татко. Ај. Домаќине, умна керка имаш. Се те слуша, бравос. Ај, и лична е. Да, да, да. Умне и ако даде Господ кој ќе и дојде времето, да ни даде едно зетче вредно спроти неа. Еми, домакине, се чини оти дошло време на керка ти за мажење. Еве, јас сум дојден стројник на спасета за керка ти. Абре, луѓе, да не сигате мајтап со мене. Не, стрико, јас... Уште првиот пат кога ја видов керка ти колку е лична, ја милувам. И ако сакаш да ги направиме сите адети каков што е редот, па да ми ја дадеш за невеста. Хабре, луѓе, бев уморен, ама срцево ми се разигра, кога ми го кажавте тоа. Сетики, треба да ја прашам и керка ми дали ќе се согласи да... Ако ли, ако, прашај си ја. Керко! Ај, еве ме, еве ме. Еве, и мезето е готово и чашките за ракија ви ги донесете. Чекај, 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 постој малку. Сакам нешто да те опитам. Повели, татко. Слушай, керко. Луѓево се дојдени за тебе. За мене? Да. Те бараат за невеста. Сакаш ли да се омажиш... За ова дете. За спасета. Сакам. Зошто да не сакам?
а и годините ми се за мажење веќе стасани. Па и спасе го знаеме, добро момче. Ама татко, како ќе кажеш ти, така ќе биде. Твојот збор нека биде последен. Епа, јас вака ќе кажам. Спасе, сега ти ќе појдеш дома. И ќе дојдете со твоите со карта вино и како што е редот да го дадете зборот. А јас пак ќе ги отворам портите и ќе ве пречекам како што треба. Како за сватови. А така. Епа, ајде, нека ви е со среќа. Со среќа да ми се кердосате. Епа, ајде со здравје, стрико. Со здравје, Субо. Со здравје. И да не чекаш. Ке ве чекам да ми дојдете со тапани и зурли, да ми ја развеселите куќата. Море не едно рало, ами 9 рала тапани и 10 рала зурли. И тоа сребрени, ако треба. А јас ке ви направам пречек, како што доликува на сватови. Е така, ајде со здравје. Со здравје, Субо. Со здравје. Е, пријателе, молчи ти, јас да кажам. Стани ти, јас да седнам. Повелете, добре ми дојдовте. Ајде!